Мицкоски даде дополнителен рок до утре на коалицијата Вреди за да му ги достави имињата на оние што треба да седнат во неговиот кабинет на местото на Изет Меджити. Иако пополнувањето требаше да оди побрзо, очигледно е дека меѓу партиите во албанската коалиција има разлики. Мислам дека до утрешниот ден ќе се финализираат сите работи и очекувам оваа недела да ги доставам до парламентот. За сега сѐ уште како најсериозни за влез во владата се споменуваат Беким Сали како вицепремиер и Мухамед Хоџа како министер за животна средина. Предлозите треба да стигнат во собранието до крајот на неделава, за да се фатат роковите за првата наредна собраниска седница, планирана за почетокот од декември. Ова е прва фаза од владините промени што се најавуваа. Втората промена е можна по партискиот конгрес на ВМРО-ДПМНЕ идната сабота. Она што го брифираат владините извори е дека и покрај тоа што на местото на Меджити доаѓаат двајца, сепак Вреди ќе го задржи истиот број на вицепремиерски и министерски места во владата. Токму тоа прави проблем кај албанскиот партнер, бидејќи Сали не доаѓа од партијата на Меджити, кој очекува партнерите да му ослободат уште едно министерско место како најголем во коалицијата. Се прават и калкулации дали Сали ќе добие и министерска позиција или пак некој од актуелните министри на Вреди ќе остане без министерско столче и вицепремиерско место. Катерина Нешкова, Сител телевизија.